во новиот број на Република ќе читате. Економските зони со извоз повисок од милијарда евра. Лажна солидарност. Европски игри со граници. Месијански комплекси. Спасителот од Муртино повторно во форма. Единство за нова поделба меѓу албанците. Мала Речица ќе си го зачисти дворот. Жртва наместо ловец. Обвинителка со специјални проблеми. Со секојдневни информации читајте не на republika.mk. Новиот број во продажба од 25 септември.